Во Штип СДСМ, по вчерашните изборни резултати денес немаат што да кажат. Разочарани се како никогаш, а изјава практично не може кој да даде. Задоволни сепак можат да бидат и од Левица, и од Знам, иако првите очекуваа и нешто повеќе. Очекувавме и реално, барем минимум уште два-три пратеника, но сепак и за период од 2 до 3 месеца, колку постоиме како партија, освоивме шест пратеника и сме задоволни. Дали сме задоволни од изборниот резултат? Па да, секогаш може подобро, секогаш може повеќе. Освоивме сигурни шест пратенички мандати. Тоа се повеќе од доволно со оглед на тоа што позади Левица не стојат медиумски тајкуни, не стојат градоначалници, цели општински администрации, јавни претпријатија. Она што го освоивме како гласови се заслужени гласови, чесни гласови, претежно од работничката класа. Од друга страна, среќни до небо се од ВМРО-ДПМНЕ. А резултатот од 10, скоро 10.000 разлика за претседателските избори и резултатот за парламентарните избори ја укажува и реалноста и во Штип. Она што граѓаните на Штип го порачаа е дека сакаат промени, промените ќе се случуваат и промените веќе од наредниот период мора да станат реалност. Би сакал да го искористам можноста да се заблагодарам на сите граѓани од Штип, граѓаните од изборна единица 3, меѓутоа и македонските граѓани за големата излезност, за демократскиот капацитет и за резултатите и поддршката која што ја дадоа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за Твоја Македонија.